Да внимаваме во она време, дојде Исус од Назарет Галилејски, се крсти од Јован во Јордан, и кога излегуваше од водата, веднаш виде како се отвараат небесата, и Духот во вид на гулаб, како слегува над него, и се чу глас од небесата: „Ти си мојот возљубен син, во кого е мојата волја.“ По мир да се помолиме на Господа. За небесен мир и за спасение на нашите души, да се помолиме на Господа. За високопреосвештениот митрополит наш Пимен, за чесното свештенство во Христа, ѓаконство, за сиот клир и за сите луѓе да се помолиме на Господа. За благочестивиот и христољубив православен народ наш да се помолиме на Господа. За да му помага и да покори под нозете негови секаков непријател и противник, да се помолиме на Господа. За овој град, за секој град, земја и сите кои живеат во нив со вера, да се помолиме на Господа. За оние кои пловат, патуваат, боледуваат, страдаат, за заробените и за нивно спасение, да се помолиме на Господа. За да слезе нова вода, очистителното дејство на Пресуштествената Тројца, се помолиме на Господа. За да и се дарува на оваа вода благодатта, искупувањето, благослов од Јорданов, со силата и дејството и слегувањето на Светиот Дух, да се помолиме на Господа. За да го уништиме што поскоро сатаната под нашите нозе и за да ја уништиме секоја зла помисла насочена кон нас, да се помолиме на Господа. За да не избави Господ Бог од секој напад и искушение од противникот и да не удостои заветените блага, да се помолиме на Господа. За да не просвети со просвештението на разумот и побожноста преку слегувањето на Светиот Дух, да се помолиме на Господа. Боже, заштити не, спаси, помилуј, запази не со Твојата благодат. Спомнувајќи ја Пресветата, Пречиста, Преблагословена, Славна Владичица наша Богородица и секогаш Дева Марија, со сите свети и самите себе, еден друг и сиот наш живот на Христа Бога да го предадеме. Господи. Велик си, Господи, чудни се Твоите дела и ниеден збор не е доволен за воспевање на Твоите чудеса. Велик си, Господи, чудни се Твоите дела и ниеден збор не е доволен за воспевање на Твоите чудеса. Велик си, Господи, и чудни се Твоите дела и ниеден збор не е доволен за воспевање на Твоите чудеса. Затоа самиот Ти, човеколюбив Цару, дојди сега преку слегувањето на Твојот Свети Дух и освети оваа вода. Затоа Ти, човеколюбив Цару, дојди сега преку слегувањето на Твојот Свет Дух и освети оваа вода. Самиот Ти сега, Господи, освети оваа вода со Твојот Свет Дух. Самиот Ти сега Ти, Господи, освети оваа вода со Твојот Свет Дух. Самиот Ти сега Ти, Господи, освети оваа вода со Твојот Свет Дух. Вашите глави преклонете ги пред Господа. Господи. Преклони го, Господи, Твоето ухо, услыши ме Ти, кој си благоизволил да се крстиш во Јордан и да ги осветиш водите, благослови на сите нас кои преку преклонување на своите вратови покажуваме дека сме Твои раби, удостои нас, исполни не со Твоето осветување преку пиењето на оваа вода и да ни биде, Господи, за здравје на душата и телото. Зашто Ти си наше осветување, Тебе ти вознесуваме слава, благодарност и поклонение на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. О Јордане крстајуќу ся Тебе, Господи, кој пред кое јави ся поклонение, Родителе, Бог глас свидетелство ваше тебе, возлюбленаго тя Сина именуя, и Дух во виде голубине извествоваше словесе утверждение: Явлейся, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе. Еве го, тука, тука, погоре. Погоре, погоре. Еве го, еве го, зад вас, зад вас, еве го. Тражи, бе! Тоа за водичката, да? А колку поможете?